За вас општо е познато дека повеќе од 20 години милувате во политичките води да пливате на бранот на популизмот и демагогија. И јас само, бидејќи сум веќе пети репликант кој што многу јасно ве прашуваше во име на народот дали ќе поддржите промена на Уставот со цел впишување на бугарскиот народ и бугарските барања во Уставот, а вие овдека сега се изјаснивте дека нема да поддржите и затоа е веќе евидентирано и постојат забелешки, ние и народот што повеќе од 10 дена протестира на улиците, ќе ве држиме за збор и ќе повикаме на одговорност кога ќе дојде моментот. Заради тоа што треба да знаете дека сте дел од владата која што е подготвена по секоја цена, по секоја цена, да ја поддржи оваа скандалозна преговарачка рамка и уште поскандалозен протокол. Ќе ве потсетам дека во протоколот Владата на Република Бугарија ќе се согласи за прва меѓувладина конференција само и откако Македонија ќе прифати впишување на бугарскиот народ во Уставот. Ви благодарам.